در نخاخ. Գոլերին ակամ ես եթե չեմ սխալվում Շեֆի Չեֆիտին է Է կոնտրոլոն արբրշալը Խարքիմի պրտոք է գոտիտ է Շեֆիտի տրեմետու Պարյուշիմ է մերիտուար կյո Է պրսի է սկուադրը սրենովս Սրենովա նը մնյուր մսետը մերիտուար Մե գոլին է Շեֆի Չեֆիտիտ Նը մինուտեն է 88 sekondës edhe një herë kthehet në përsi Kësarave me 3-2. I pa mbrojtur Arbër Shala harkon për mrekulli aty të thuaj se penaltiku për Po që të vëmë sledno të të sigra 14 qasot Edhe shansa za Za Renova, za Selmani Uspeva da proigra i ima izravnuvanje Renova stignula do 3-3 Uspeva da se oslobodi od dvajca Protivnički igrači, a potoa Шефити бие во голот на Вардар за 3-3. И 1-0. 1-0 победува тимот на Ренова. Со број 9 Шефити. Шефити го отвара резултатот овде и тоа се врати да помогне Стојчевски и тој го прекина овој напад, но се уште Ренова во Акција за гол, што од ова? 3-1, одлична реализација од Шефит Шефити. Не го слави многу овој гол напаѓачот на Ренова. Ти се деки изле Максимо. Но, ќе најде тука Шефити, од едната топка од Симов. Дојде до Шефити. Топка за Јашаровски, ма доста простор, се увиде за проигрување. Еве топка и е шанса, 1-0 за домашната екипа. Каков кикс на одбраната на Силекс. Еден од тројцата нападјачи во домашните редови, ја погледате уште еднаш колку простор имаше, го забележа својот соиграч, овој со врвот на копачката успее да смири топката на работ од 16-тикот, 15-ти на метри од противничкиот голман и одлично Од свртување успеа да го совлада Божиновски. Ако до сега немаше ништо, ова за сега и тоа како ги... Одлично проигрување и се пак. 1-0. Одлична беше ова изведена акција. Минута. Воство на ги пчарите од 1-0. Е, уште една ќе погледнеме за акција. Вовало. Мани. Тоа водниот фити на коло. Овој пат. Հարվացում է դարպասին Նա Շեֆի Չեֆիտին, բայց Տաբելի Կայնելը սա 7 բոդով, այվ դոբրոտ պոնկուշայա Սրշվա լոգտը պոքրե գոլա Շուտիրո է Շեֆիտի Նեվո Շեֆիկա Շեֆիտիա
ima 22 godine. Ovog januara je prešao iz Škendije u Renovu. Manje više najveći broj fudbalera Renove koji nije potekao u omladinskim kategorijama ovog kluba. Šefiti zamenuje Ramadanija, naravno Jašarovski, vrlo dobra lopta za Šalju, opasno je Šalja, šansa je, nema pogotka. Velika prilika za Renovu da stigne do izjednačenja. Sada je dešavanje na drugu stranu terena, da vidimo ovde taj prijem Šalje i onda udarac, pogledajte koliko je to bilo blizu da eventualno Šefiti smesti loptu u mrežu kod 2008. godine. Već sam pominjao jer imisala Rijeku u ovoj rundi ukupnim rezultatom 2-0. Što se tiče kvalifikovati za treće pretkolo Lige Evrope, meč protiv Nefčija ili Galatasaraja, to tek treba da